civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Sretan 1. maj, sretan den na trudot. I na samiot početok, fala za novute lajkovi, fala za gledanjeto i za pozitivnite komentari. Се разбира, тука нема да заблагодариме за говорот на омразата и за тролањето на социјалните мрежи на самиот почеток од ова видеоколумна. Сметам дека е апсолутно важно да разговараме за безбедноста во државата, особено во услови на пандемија, кога сите обштествени, политички, државни ресурси се насочени кон справување со пандемијата и со последиците од пандемијата, се работи за Министерството за внатрешни работи. Многу логично е прашањето колку Министерства за внатрешни работи има во нашата земја. Гледајќи го однесувањето на техничкиот министер, Наќе Чулев, од неодамна и Наќе Оцјај, можеме да заклучиме дека во земјата има најмалку две Министерства за внатрешни работи, или барем од неговото однесување, од неговите постапки, тоа така изгледа. Значи, еден од најновите скандали во кои директно е вплеткан министерот Оцјај е неговиот одмазнички поход против хуманитарната акција на Зоран Заев и неговото семејство. Конвојот од 6 полициски возила кои тргнаа во политичка контрола на стотиците пакети и хуманитарна помош останаа без објаснување, без завршница, едноставно нема објаснување на овој најнов херојски подвиг на техничкиот министер Оцјај. Меѓутоа, може со голема доза на сигурност да се предпостави дека се работи за обид за воспоставување своевиден баланс со секојдневните скандали пак поврзани со функционери или активисти на ВМРО-ДПМНЕ, партијата од каде што доаѓа Наќе Оцјај. Тој најверојатно со вчерашната акција се обиде да го одлече вниманието во друга насока, меѓу другото и од подкупот од 600 евра за кој беше уапсен членот, партискиот војник, па и функционер Игор Гоцевски, кој барал 600 евра од еден земјоделец, подкуп од 600 евра. Инаку, од тоа што можете да го забележиме и на социјалните мрежи и во медиумите, се работи за човек кој е близок до партијата на Груевски. Понатаму, се работи и за своевиден баланс да се постави, да се воспостави и со скандалот, односно повторените скандалозни излети на билдерот Мицкоски, кој во време на пандемија оди во затворена теретана, а при тоа ево придружба на активни полициски службеници, што е и злоупотреба на полициските, односно јавните ресурси. Кога ќе погледнеме на министерот Оцјај, можеме да видиме, па дури и без да листаме премногу во интернет архивите, дека неговото министерување е проследено со прилично голем број скандалозни постапки и ситуации. Веќе првиот ден на 4. јануари, кога беше воспоставена техничката влада, се воскресна некои прашања околу неговата улога во аферата Диво Населје, но и во други афери и скандали од минатото. Се разбира, од почетокот на министерувањето па до сега видовме едно чудо постапки кои немаат многу врска со безбедноста на граѓанките и граѓаните, а имаат врска со интересите на партијата од која доаѓа. Тој во самиот почеток од министерувањето се обиде да го реинсталира режимот, за само неколку дена успеа да не подсети, да ја подсети целата јавност на славното минато, на она што и неговата предходничка од времето на режимот, Гордана Јанкуловска, го нарекуваше МВРО,
Значи, имавме на таква горчлива ситуација во која се јавноста беше подсетена многу директно, многу експлицитно за тоа како изгледаше времето на МВРО. Се расправаше со медиумите, еве да не одиме понатаму во набројување на сите скандалозни ситуации, но да подсетиме на неколку посмешни ситуации, како што е она заплената на 1,3 тони дрога во Крушопек, за после да излезе едва едно килце, и за тоа се предпоставува дека било всушност мамка на меѓународната полициска потера. Се сликаше со воениот злосторник Тарчуловски на прочка со јасни очигледни пораки, тоа не е воопшто смешно. Се слика и на кој каде стигне, така и за време на словенечката испорака на помошта. Меѓутоа, не се појавува на седници на кризниот штаби на владата, каде што секојдневно се носат сериозни одлуки, одговорни одлуки. Кога ќе се појави гласа против мерките, излегува со јавни изјави против мерките, ги нарекува граѓаните агресивни, а потоа негира дека тоа го кажал. Води кампања во работно време, тоа не мора ни да се споменува, направи циркус со пасошите и ни за други смешни, но и помалку смешни ситуации и постапки. Така, од 4. јануари, па наму, гледаме оцјај до оцјај во демократското, политичкото секојдневие на нашата земја. Сепак, останува на крајот многу сериозно прашање колку министерства за внатрешни работи имаме во нашата земја.